Најголемата дигитална енциклопедија во светот, Википедија, денеска прославува роденден од 23 години постоење. Оваа енциклопедија е основана на 15 јануари во 2001 година на иницијатива на Джими Вејлс и Лери Сангер. Тогаш била оскудна, скромна, со само на еден јазик, само на англиски јазик, но денеска ви е достапна, содржините на Википедија ви се достапни на вкупно 326 јазици. Македонската верзија, македонската Википедија или Википедија на македонски јазик е основана во 2003 година во септември и досега има над 140.000 содржини кои што можете да ги читате на македонски јазик на Википедија. Во продолжение ќе ја посакам добре дојде на нашата гостинка, се работи за Снежана Штрковска, председател на огранокот Wikimedia МКД и долгогодишен википедијанец. Добре ни дојдовте во Слободен печат, ви благодарам што прифативте да зборувате. Добре ве најдов, ви благодарам на поканата. За почеток да ви го честитам роденденот, посакувам уште многу успеси на Википедија. Да, благодарам, да. Значи, како што рековте, тие основачите на Википедија започнале енциклопедијата во Америка, и се викала Википедија. Вики е збор што означува еден вид на софтвер, а педија е како од енциклопедија, нели? Па споено Википедија се направиле збор. Тој е бесплатен софтвер, Wikileaks го користи, па многу мислат да не е Wikileaks поврзан со Википедија, нема врска. Значи, секој може да се нарече Вики ако сака, не е тоа нешто што е. Е така, Джими Вејлс е човекот од двајцата основачи, Джими Вејлс е човекот кој доаѓа на, например, кога има конференција или некакви средби на меѓународно ниво, така да него го знаеме, тој другиот не сум го видел. Што значи се имате, а баш ме интересираше и тоа, дали си имате запознаено со основачите? Да, со Джими Вејлс, да. Јас сум била на некои меѓународни конференции на кој бил и тој присуствал, имам и слики, само не ги испротив, не донесов да во следна, слика со него, да. Во следната прилика, може би, повеќе ќе го доближиме. Во ова време кое што ни го нуди денес емисијата, би сакала да ве прашам, еве, лично, како долгогодишен википедијанец и како дел од ова граѓанска организација, сдружение, како што и се нарекувате, дали сте задоволни како се развива Википедија на македонски јазик? Па добро, да, мислам, ја лично и она, задоволни сме сите што сме тука вклучени, нели, да ги туркаме работите на Википедија. Википедија е пред се замислена да ја работат волонтери, така е и кај нас, така е во светот. Значи, луѓе кои не се платени да пишуваат. Значи, луѓе кои се пронашле себе си, влегле, виделе како се прави тоа, научиле кои се правилата, има сепак, нели, правила, и им станало интересно. Значи, да надополнуваат знаење кој утре некој друг ќе го чита. Значи, јас кога сум се вклучила 2009 година, исто така ми е било интересно, па сум пишувала, посебно навечер, значи, кога не излегуваш, нема ништо на телевизија, нема по фейсбуци нигде ништо, и си кажеш, дај ќе направам нешто корисно, затоа што тоа е корисен волонтеризам. Од една страна, од друга страна, за да ги ја... Ние сме мала земја, значи, мала земја. Убаво рековте, Википедија на македонски јазик. Значи, на сите што го зборуваат јазикот, сите Википедији се јазични. Така? Немаме американска Википедија, немаме австриска, затоа што тие пишуваат на, таа на германски јазик, нели? Бразилска, аргентинска, мексиканска не постојат како Википедији, нели? Сите тие пишуваат на шпански, например, на португалски јазик и така. Многу мал број луѓе процентуално во светот зборуваат македонски за да може да пишуваат. Ние имаме луѓе кои живеат Нови Зеланд, Германија, не знам, на страна и пишуваат, нели, на Википедија на македонски. Има македонци што се надвора што пишуваат за македонската Википедија. Да, има. Да. Така што секој што знае, некој мисли дека знае, пример србин или бугарин, па влегува и пишува кај нас, прави грешки ако не знае, или користат. Имавме еднаш случај, баш мене ми се обрати да му ја средам статијата, еден грк кој пишувал на преку Google Translate, ама тоа беше катастрофа, едва и не разбрав нешто за да можам да му ја средам. Да се спаси, значи, тој текст. Да, се спаси, инаку го бришаме и толку е, да. Тоа ми беше муабетот. Ние сме многу мал процент на луѓе кои зборуваме македонски јазик, кои можеме да пишуваме на Википедија на македонски јазик. И тука е затоа ние, додуша и во другите држави тоа се случува, меѓутоа ние посебно се трудиме да направиме обуки, значи да одиме кај луѓето. Јако почнав да пишувам, сава учев како се пишува. Значи, мене
ми се заканија тогашните википедијанци кои беа активни дека ќе ми избришат нешто зашто не било правилно. Па сама учеве и чекај, немој да ми бришаш овде, треба онде. И така, сега ги учиме, значи тоа време немаше такви работи. Даваме награди, наградни уредувања, тематски, нас ни фали тема за нешто, па ајде ќе дадеме награда луѓето, нека пишуваат на таа тема, да се збогати македонската википедија, да пишуваат луѓето. Додека за, од друга страна, англиската има речиси 7 милиони статии, затоа што цел свет зборува англиски, значи голем е процентот на луѓе. Секој може да напише практично. Секој може да напише текст таму, да, ако се држи до правилата, нели, ќе биде одобрено и така. И цел свет ја надополнува таа Википедија на англиски јазик, затоа е не само затоа што е прва, туку и германската исто има добро котира, е богата, така, германците се многу активни исто, холандјаните исто. Имаме, например, Википедија, нашата Википедија англиската, ние следиме по англиската терк, дека ако има што да се пише на некоја тема, еве Гоце Делчев, па пишуваме голема статија. На холандската, да речеме, речи се и да нема големи статии. Таму се само вака покуси, она, колку да се... Да се, што е ова, ако е човек, кој е човек, од која живел, зошто е битен, така кратки нешто. Црти, така, да. Во пократки црти, да. Имаме, значи, енциклопедии, википедии на некој јазици, каде што речи се и да немаат големи статиите. Ако кога сме веќе кај споредбата, како е со регионот? Во каква така сме со регионот? Да, од регионот Србите се многу понапред. Меѓутоа тие морам да кажам исто користеа ботови, оние што се кажат ботови, програмирани. Така? Програми, добро, програмирани алатки кои им надополнија многу статии им се надополнија, на пример за некои села. Така се основни карактеристики, тие се мали што може еден бот да ги направи. Добро имаат и повеќе. Зошто кај нас не се применуваат? Тоа треба да го одобри заедницата, да го одобри. Значи да се побара некој да го состави, тоа треба да се испрограмира, програмери требаат, нели? Да се испрограмира, може на пример тие имаа села во Франција, села во Мексико, да речеме. Имињата на селото кај се наоѓа, во која општина, колку жители има и така некои општи карактеристики кои ги самиот бот ги внесува и ги прави како статии. Значи за еден бот, еден човек што пишува програмно да може да биде активен на Википедија, мора да му се даде дозвола, не може така да влезе, може да ни избрише се. Тоа ми е од прашањата. Кој може да пишува? Велиме волонтери, но предпоставувам постојат некакви услови за да се стане дел од семејството Википедија. Кој може да пишува во Википедија? Па секој може да пишува. Значи секој што има желба може да пишува. Работата е дека ние кога правиме обуки, значи бараме тој човек, некој човек, нели, дали е помлад, еве правиме обуки во училиштата за ученици, средношколци, па дури и погорниве, 7, 8, 9 одделение од основците. Бараме, кога имаме, имало низ историја, низ минати години, обука само на жени, да речеме, или обука само на студенти од факултет, или на професори, наставници. Така, сме правили и така. Значи, тоа треба да биде човек кој нема ние да го учиме како да отвори мејл. Значи, треба да знае да има мејл, затоа што основни кога се... Да, основни познавања, да има запишување, да пишува на тастатура, нели? Не некој прв пат ја гледа, ние не го учиме компјутерин, туку треба нешто да знае за да може да му ги покажеме некои од правилата и така. Има многу алатки кои на самата Википедија се корисни и кои помагаат луѓето да може полесно да пишуваат. Една од алатките, ми се чини преска, спомнавме, додека чекавме да влеземе во студио, има алатка за превод, се вика. Значи, превод. И ми ја покажуваме на сите, затоа што е многу едноставна за користење. Значи, наоѓаш од било кој јазик, што го знаеш, дали е српски може да биде, може и од бугарски да преведеш, од унгарски, од не знам кој руски, од англиски, од француски, германски, не е битно. Наоѓаш статија која е средена и одобрена таму. Ја ставаш таму, си има, нели, она, ја ставаш на тој преведувач и оригиналот го имаш од лево и од десно на истиот екран. Значи, од лево го имаш оригиналот, од десно ти дава Google Translate, ти кликаш и ама тоа треба да се прочита, треба да се среди, да се коригира, па сигурно, да. Значи, има реченици. Тие преводи понекогаш можат да бидат и фатални. О, да. Одма се гледа. Ја веќе со години како ги проверувам статиите на ученици кои многу често ги оставаат грешките на Google Translate.
Веќе ми се чини дека кога ќе видам Google Translate превод, веднаш го познавам, да. Google знае, значи, да нивниот транслейтер, значи, или Yantex, или не знам, таму има и други транслейтери, што се преведувачи машински, тие знаат да, да напишат некогаш реченица многу убава. Значи, она, и ти сега, ако прочиташ една-две такви убави реченици и после скокаш и кажа, ама добро е, и кликаш, додај превод, објави, ама тоа е катастрофа. Да, не, но подолу може да има и некоја грешка. Сигурно, да, може во сред среде на, на тој пасус да има една реченица во која што е катастрофално грешна, како што имавме, например, последниот кинески автомобил, место цар, како што сме имале наместо масло на платно сликал со нафта на платно, пошто масло на англиски ойл е исто и нафта, а преведувачот во моментот не знае што да преведе, дали ова или она, и така, мислам, сме имале такви, такви тешки грешки, кај што во прв момент си викаш, чекај да не е ова така, дај да проверам на... да се... дали има нешто вако. Да се запрашаш, да, дали може би е така. Поима поголем интерес. Сете, споминавте дека имало и различни групации, регрутирање на различни групации на луѓе, но ете, кој има поголем интерес? По младите, по возрастните, жените или мажите? Кој е поброен волонтер во... кои се поброени волонтери во... Ако направиме, да речеме, една слика на структурата. Ние можеме, да, ние можеме да знаеме според луѓето кои доаѓаат на, на, на настани. Значи, од ученици, обично женски не се повеќе активни, повеќе женски доаѓаат. Во, од средношколците, да речеме, нив им правиме на учениците во вики клубови, им правиме многу интересни работи, како вики кам, 3 дена, да речеме, некаде ги собираме. Последниот беше во Михајлово, пред тоа беше во Маврово, па сме биле Берово, сме биле Дојрани, така. Значи, Велес, ги собираме, не е тоа кам во, во шатори, туку е во хотел, ама така се вика, затоа што и во светот се прават такви нешто, па ние таа програма ја имаме преземено и модифицирано да одговара кај нас. Значи, тие што се активни предходно може да дојдат, тоа е без пари за нив. Доаѓа таму, треба да пишуваат Википедија, ама има и забави и така. Потоа им правиме оние надпреварување, например, со едномесечни уредувања, од дома си уредуваат се, кој веќе е научен, нели, како треба, за уредување за познајте ја, и имаш имена држава, за познајте ја, Италија беше последно лани во април-мај, во мај ми се чини веќе беа дадени наградите, потоа за познајте ја Србија, Русија, Унгарија, Германија, значи сме имале Шведска, за познајте ја Шведска. Еден месец ги оставаме, тоа е само за вики клуб членови. Така. Ги оставаме. Во вики клуб се помлади учесници, помлади, да, тие, така? Да, учениците, добро. Да. Деца, некош ке речам, оно се лутат. Не се деца, добро, се ученици, добро. Значи, тие имаат право да пишуваат и потоа ги проверуваме. Некогаш има за еден месец да напишат и по 600 и по 1000 статии сите заедно. На таа тема. Значи, темата е државата. Е, сега, дали ќе пишуваат географија, историја, дали ќе пишуваат за спорт, за занимливости, за туристички атракции од земјата, дали ќе пишуваат за биографии, значи, од други некои... Тоа е нивно оставено. Значи, во рамки на едно, една зададена тема, они имаат голема слобода да одберат што ќе пишуваат. Никој не е ограничен, доколку сака, некој вработен, сакам да кажам дека и возрастен човек кој што работи, слободното време може да го користи со тоа што ќе даде прилонес во Википедија, така? Да, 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 тоа, да, да, да. Како вие бидејќи сте професор по македонски јазик, како не се лажам, каква оцена ќе дадете со оглед на тоа што ете пишуваат на македонски, треба да пишуваме на литературен, каква е вашата, вашето лично видување како професорка по македонски, дипломиран професор по и лектор, да, и лектор сам јас. Дали нашиот народ е писмен кога пишува на Википедија? Па добро, да речеме 90 и некој посто се писмени, да, си пишуваат луѓето убаво. Обично, најголемите грешки стануваат овде кога, кога се користи тој преведувачот и кога не се коригира, значи, ако се остави така, тоа се најголемите грешки. Инаку, сега добро, по некој зборчек им избега на луѓето, сега не е, не е страшно. Не е страшно, од грешките се да, учиме. Да. А кажете ми, има ли некаква контрола на тоа колку луѓе ја посетуваат Википедија? Имате ли видливо за тоа? Има, да, само моментално немам, немам. Тоа е една алатка, значи алатка направена за сите светски википедии во светот што постојат. Може да внесеш, пример, пишуваш Википедија на МК-вики, скратено, МК.вики, тоа е МК кодот на, за јазикот, .вики, пишуваш и, например, од кога до кога сакаш нешто да ти даде и ќе ти покаже кои статии се најпосетувани во тој период, дали е
Da li je za mjesec, da li je za kvartal, da li je za godina, na primjer, i tako. Potom može da vidiš i sam za sebe što si pišuval, što je mnogo neobično. Za mene, na primjer, nekogaš pred godini imam napišeno statijata ISBN, ona za kodot što je za knjigi. Tako? ISBN mi je jedna od najposjetovanite postojano, ja ne znam koji to, znači, točno ti kažu kakav broj na ljudje od koje postoji ta statija. Ја посетиле за да прочитаат, да, нешто. Так. Доколку некој странец појде на англиската верзија на Википедија и запише Кирил Печиновиќ, ќе излезе дека Кирил Печиновиќ е бугарин. Од друга страна пак, доколку појде на македонската Википедија, си стои дека е македонец. Кој има контрола врз тоа што се пишува и како може да постое различно за истиот човек различна дефиниција. Да. Исто можеш за Никола Тесла да видиш на хрватската или на српската. Можеш да видиш за нападот на Русија во Украина, дали ќе читаш на Украина или тие википедији земји и луѓе кои се склони на Украина или па ќе читаш за Русија, па како тоа е представено. Значи, не може тука многу да се има контрола. Значи, секој си има своја, сите држави си имаат свој судир на некој теми. Значи, не постои соседна држава која нема судир на некоја тема. Тука да се разбереме, тоа си е така. Од друга страна, на англиската, например, на времето за со Грција имавме голем судир, јас 2008-2009, кога се, 2009, кога се вклучив, таму има ставено еден администратор, еден човек што се пријавил, кој беше од Јужна Афричка Република, кој требаше, значи, кој не е тотално ни од овој реон, ништо не знае што, и кој требаше да му представиме ние нему, значи, ние како македонски википедијанци и грците како грчки википедијанци, не некој други да му представуваат, нели википедијанците, и водевме битка, овој, дали Македонија, тие дури Македонија како држава ја тргаа там од воопшто да не постои на англиската и така, некои други теми, Александар Македонски дека е грк, тоа дури влегува, тој период се одамна ги нема грците, не прават бели. Бугарите останаа само. Бугарите се да. Активни. Па не, тие беа активни и тогаш, само се останаа уште тие, да. Грците знаја, например, да влезат во моментот, јас сум, да речеме, пишувам нешто или така, сум активна, и гледам во последни промени, скорешни промени, она која ќе се отвориш, тука ги гледаш сите промени кои во колку саатот, што направил, избришал, не избришал, може да влезеш да видиш што направил човекот. И влегуваа грци и знае да избришат цела Александар Македонски, да напишат Александар е грк или Македонија. Ама тоа се враќа така која ќе избришат. А на тие средби што ги имате, предпоставувам, уредувачката политика, меѓународни средби, дали може би за вакви проблеми се дискутира? Се дискутира, ама тие што знаат на средби не се истите луѓе што прават проблеми. Би пишуваат тоа. Да. Е, сега на англиската, например, треба да ги убедиш. Ние со многу теми сега да не овој да не напаѓа некого, меѓутоа за многу теми ние не сме можеле онлайн да им дадеме извори. Зошто е тоа така? Зошто го тврдиме дека е така? Зошто ние сме го учеле дека е така? Значи нас ни требаат на англиски онлайн извори, бугарите имаат, ние немаме. За многу работи и за многу нешто е оставено, еве дури за Гоце Делчев да отворите, кај нас пишува во еден дел пишува дека бугарите го чествуваат како свој. Сега тие кај нивната исто пишува дека македонците го чествуваат како свој, макар што е бугари, дали на бугарската Википедија. Е сега на англиската кој како се изборил, значи јас лично сум престанала таму. Да бидам активна на англиската, ја сакам македонската да си ја средиме, потер како што треба да си ја читаме, тука наши луѓе да ја читаат и така. Какви се плановите, еве кога сме веќе кај тоа, плановите, визијата за Википедија на македонски, имате ли некакви амбиции и желби за исполнување, еве роденденски, што ќе дувнете на свекичката? Да. Каква желба? Па не, добро, не знам кој ќе дувне свекичка, дали дуваме? Дуваме валјда, не знам, вака еднаш годишно е тоа. Во цел свет се слави, значи тој 15 јануари. Ние се збираме, еве вечерва, кој сака, кој е википедијанец, анонимен, до сега не се појавил, нели, не знаеме кој може да дојде да се представи. Најинтересно, што ќе каже корисничко име, ние знаеме. Е, да, она што зборувавме машки, женски, на самата Википедија, кориснички, според кориснички имиња, повеќето се машки. Таму се машки. Администратори, сме 12 души активни, од кои само јас сум женско и сум одамна јас администратор, нова. Женско администратор не се појавило, значи таму лично. Таму во заедница која е активна од месец на месец, од година во година, повеќето се машки. За разлика од она што реков ученици, повеќе женски не доаѓаат. Добро, новите генерации, значи се повеќе жени. Може, да, ако не се откажат после.
кој ќе подпораснат, добро, и така, не е ова за секого. Значи, некој треба да се пронајде, не е проблем. Значи, не е работа така, не пишувате вие дека, не знам, има некој проблем, сега ние ќе ве напаѓаме. Нема врска тоа, секој... Читајте ја тогаш, или немој, нели, другиве што не пишуваат, нека не влегуваат да прават такви белје да избришат па да пишуваат глупости и така. Значи, правиме торта со логото на Википедија секогаш, правиме средба една на која има попијачка, ќе се почастиме, нели, некој мезе, ако има, зависи колку луѓе ќе дојдат. Колку повеќе луѓе, толку помалце мезиња, нели, така. Има фондација, имаме ние во Сан Франциско се наоѓа, Википедија се вика фондацијата, потаму ние името на здружението Википедија. Тие собираат пари од цел свет и даваат за проекти. Значи ние ги земаме исто и за оваа средба, нели, да се плати таа торта, да се платат пијачки, така што ќе се собереме и други награди која даваме или било што. Ги Од таму се финансирани средства, да. И сега што посакуваме да се течат, да се множат проектите, да се приклучуваат што поголем број луѓе, нели, да се направиме, да има што помалце такви уредувачки непријатности, војни, се викаат уредувачки војни и така. Не знам тоа веројатно, да. Сега 140.000 статии ние си се фалиме, окей, тие ни се, нели? 600.000 имаат србите на пример, бугарите, не знам, грците имаат помалце или повеќе, не знам. Не знам во моментов, требаше ми кажеш ке проверам. Тоа е лесно да се провери на за следна средба. Ете, да. Во секој случај јас ќе посакам уште многу волонтери и да ни се множат бројките на статиите на македонски јазик, да нема непријатни ситуации. Благодарам. Ќе ви го посакам уште еднаш среќен роденден и да. Се радувам на следна средба, сите неодговорени прашања ќе ги одговориме. Ќе ги одговориме, да, благодарам за одво име на цела заедница и повелете на роденденот. Ви благодарам многу, посакувам секое добро. Ете, имавте можност и прилика да се запознаете повеќе со Википедија, која што верувам дека секој од вас се ја отвара многу често, кога нешто ни е потребно или кога за нешто се колебаме и не сме сигурни, проверуваме на Википедија. Некои работи ви станаа може би појасни како функционира оваа заедница. Па, впрочем, доколку сакате да пишувате на Википедија, вратите за Википедија на македонски, ви се отворени. Ви останете понатаму со Слободен печат.